Во прекрасен амбиент со учество на преку 80 преводачи од цела Македонија и пред голем број на карате љубители, во нашиот град подолга пауза се одржува државно првенство за сениори. Посветениот церемонијал на представување на официјалните лица и интонирањето на македонската химна, градоначалникот на општина Благо Бочварски го прогласи првенството затворено. Ова е прв ваков турнир после подолг временски период на собрани најдобрите каратисти од цела Република Македонија. Преку 80 спортисти имаме овде кои што ќе се надпреваруваат, ќе се борат и верувам дека ќе победат најдобрите. Јас како градоначалник можам да имам само горд што се случуваат вакви настани, организации и сум посебно благодарен на сите кои што се вложија да го организираат овој настан. Како општина Штип сме овде и во иднина да даваме целосна подршка на спортистите, на спортските работници да организираат убави настани, но пред се и нашите спортисти да донесуваат и високи резултати и признанија и од домашни и од европски надпреварувања. Сведоци сме дека тоа се случува во период како што и од секогаш сме имале добри успешни каратисти и сега е така и верувам дека ќе продолжи во иднина со уште поголеми резултати. Голем пријател на каратето и сведетел и коментатор на блескавите моменти на нашите каратисти широм светот е колегата Гора Милковски. За среќа, на каратето големи резултати се постигнуваат во последни 90-тина години, начело со оваа гарнитура која што е со председател Драган Стојановски, многу сериозна и во извршниот одбор и сите комисии, и судиска, и тренерите кои што се едуцирани, и самите надпреварувачи кои што се од најмали категории, па потоа, значи од пионери, кадети, јуниори, постари јуниори до 21 година или помлади сениори поново и нормално сениорите. Каратето стана олимписки спорт, каратето е најтрофениот спорт во последниве 10-15 години и добро е да биде како еден вистински лидер во спортот, пред се во поединичните спортови, затоа што репер е секојаш да се освои медал. Значи, најмалку еден медал на Европско првенство, се обидуваме и на Светско првенство и здравје Боже овие 2,5-3 години колку што стојат, колку што останува до Токио, да се обидеме, иако се премногу тешки нормите, да се избори некоја олимписка норма, една, две. Имаме кандидати, имаме квалитетни надпреварувачи, ги споменавме дел од нив предходно и се надевам дека ќе успееме. Последните успеси на нашите каратисти се дел од големата заслуга и на селекторот Сашко Арсуски. Чувството е одлично, посебно кога гледам кога има многу љубители на карате спортот. Што теку се вративме од премиер лигата во Дубај, Емил направи огромен успех, влезе во финалето, го освои големото сребро. Стрекли сме поради тоа, што теку и заврши финалето, во минус 60 килограми, Емил Павлов стана и државен шампион. Кога се очекува настапи да Жарко Асовски, ќе не останате? Штип има одлични каратисти, се очекува настапот на Жарко Арски во тешка категорија, Бојана Манева, Маријана и Столе Јордев. Тоа се сите одлични борци, се надеваме на одлични резултати и добри борби. Борбите се одвива во текот на целиот денешен ден, а за сторените резултати на каратистите ќе информираме во некој од наредните информативни емисии.